Одиме да ја видиме неговата реакција. Баш ми е мило што со еден убав поклон ќе го испратиме за Германија. Има и маскичка. Значи за Рамазан, реално. Нели ти рече? Шо? Па реков 5000 лајкови, не собрав. Тоа тука е твојо. Бра! Поклон. Луѓе, добродојдовте во новото видео. Еве, денеска е многу убав ден, но за жал за мене малце разочарувачки. Сабајле ми се јави Рамазан дека за жал и него не му се одело, ми вика: „Никола, ми се плаче, требал да оди за Германија во понеделник, многу ненадајно.“ Јас знаев дека треба да иде, али за 2 месеци отприлика, и сега му се јавил татко му дека е тамо. Во понеделник мора да тргне тамо, затоа што Рамазан треба да учи школо тамо. Тука реално нема услови, тамо кај што живее стварно е катастрофа, немаат ни струја, ни вода. Така да јас скроз го поддржувам во таа одлука дека треба да си оди од тука, затоа што во Германија ми кажа дека ќе го плаќаат за да учи. Татко му тамо работи, мајка му ќе работи, сите браќа, сестри ќе работат тамо. Мислам дека е правилна опција за нив. И за жал веќе нема да има контент со него барем во наредниве 6 месеци. Ова е како официјално последно видео со него. Ќе има песна, тоа да не се секирате, али ако ставите субскрајб, ако не ставите субскрајб, не ја вадам, па што сака нека е. Затоа сите брзо ставите субскрајб. Со Рамазан оди дует, тамо негде средина на јуни ќе го ставиме, треба спот да снимаме кај да е. А денеска што правиме? Денеска одиме да го изненадиме и да му купиме по негова желба, тоа што најмногу сака, најголема желба има за тоа, нереална, нов телефон. Омилена желба му е iPhone 12 мини. Така ми кажа, го прашав кој телефон го сакаш, 12 мини. Споставив контакт со една мобилара, одма ме поддржа, ќе ни даде телефон, иначе мобиларата се вика Смарт, се наоѓа тука во Лисиче, кој не ја посетил да иде подитно да ја посети, затоа што реално ретко кој излага вака во пресрет за некое дете да му подари телефон. Баш ми е мило што има такви луѓе во оваа наша држава. И ајде да одиме накај мобиларата, да го видите телефонот кој што ќе му го купиме на Рамазан и се надевам дека ќе го направиме многу среќен. Треба и да смислам како да го изненадиме, некако да е, што да го лажам сега, не знам. Дали да купиме некоја мајца од Next Level па да го ставиме телефонот у мајцата? Има прича. Не знам, ќе видиме некако да не го очекува скроз телефонот. Ќе му кажам ко демек, знаеш, се гледаме, ова, она, али за крај еден подарок, една маичка од Next Level, и кога ќе го види телефонот, одиме да ја видиме неговата реакција. Баш ми е мило што со еден убав поклон ќе го испратиме за Германија. Ајде да одиме да видиме што вика тоа 12-ката мини, дали е компатибилен за Рамазан. Иначе сме во трговскиот на Лисиче. Смарт сервис. Дали е ова тоа? Си, тоа е тоа. Како си, брате мој? Добар си, шо има? Супер е да работиме. Така, тоа ми се свиѓа. Ајде ние да дојдеме конечно да го израдуваме Рамче, ќе си оди за Германија, не знам дали знаеш. А, не сум знал. На понеделник оди за Германија да му го разубавиме денот и животот и све, се надевам. Да, има и маскичка. Значи за Рамазан, реално. Ќе му биде топ. Ја мислам дека е GG. Баш. GG. Топ е, реално, и баш кај негова големина. Да. Сам ја ова никад не би го земал, ти текна ви. Па, реално, да. Не може да ви, ова за препишување, телефонов е топ, еј. Туранти, дојте у Смарт да купите телефон за препишување. Лани не препишував, да се разбереме, али? Што во коментар дали ви се свиѓа телефонот, мислам дека е топ. Значи има и други телефони тука, може да ги видите, кој сака да си купи телефон. Со кодот Поповиќ има 10% попуст. Ете така. Еве, тука ова што е? 14-ка некој, така? 13-ка. 13-ка Pro Max, еве, погледнете. Кој му треба телефон? Значи, трговски центар Лисиче. Како да објасниме, позади Лепетит. Така му доаѓа. Така му доаѓа. Да, ова е газдата Ангел. Ти си наш ангел, значи, ни го разубави контентот и фала ти уште еднаш многу. И одиме сега да го израдуваме нашиот Рамазан. Ја подма и за мене да видам маска, ти текнува. Видиш убаво, реално. За моето телефонче ќе чучи. Види како чучи. Иста ко телефонот, ганц маска, видеа, стакло. Тука е телефончето на Рамазан, еве да видите, значи, еве, полњач имаме и маската на телефонот која што ќе се стави после. Само треба да идеме да му извадиме сим картичка и телефонски број. Конечно да може он на мене да ми се јавува, да не комуницирам со мајка му, така да ајде да идеме конечно да го израдуваме. Ајде. Идеме ние да го собереме Рамазан, еве го наместивме и кадарот. Кад идеме сега да му направиме онако фул емотивен момент и ќе видиме нешто спонтано, демек му даваме некоја глупост за подарок за одењето во Германија и да ја видиме неговата реакција на iPhone 12 мини. Мини. Тука е Андреј човек, гледате, камерман го вработи одма кај мене, гледате. Рамазан Кримовиќ, Рамазан Кримовиќ, Рамазан. Рамазан. Кај си бе? Кај си бе, Рамазан, добар си? Легендо, уште сега снимаме. Поздрав. Кој си ти? Рамазан Кремчи. Ај кажи некоја јака фора сега. GG. Илјасак на Никола Рамчо бе. Дали си спремен за денешното видео? Ни треба максимална енергија, максимална. Да бидам ретардиран. Ај кажи на гледачите, јас во најавата реков дека ти си одиш за Германија. Да. Така? Како иде целата Идеме работа? Во Германија. Кога ќе идеш? Во понеделник? За 31-ви или 1-ви. Ова е последно видео. Така, песната уствари е последно видео, али ова како официјално видео, тоа ќе биде песна. Да. Жал ти е? Да. Ќе ти фали. Сигурно. Искрено, мене ми е жал што, ете, само што ни тргна снимањето. Тебе, ти искрено, сакаш да идеш во Германија или не? Не, не. Не ќе идеш? Не ти се иде? Не. Сакам да снимам со него. Ти се снима, а? Да. Ама тоа е, таму ќе учиш школа, нели? Значи, сакаш да учиш таму? Ќе учиш. Сигурно? Па мора да се учи, брат. Ти ми рече ќе те плаќаат, така? А? Ќе ти даваат пари. Да, бе. За учење? Да. Браво. Нема врска, јас скроз те поддржувам во идејата и сакам да идеш да се образоваш, сега со мене ќе снимаш кога ќе се вратиш, тоа е. Образование ти е на прво место, така да искрено мене ми е жал што ќе си идеш, али тоа е сега, имаат барем пет видеа за гледање, така? И песна плюс, цело лето ќе те слушаат, рачунај. Не знам Ние ќе се слушаме од Инстаграм. Ете, ќе на Инстаграм. Телефон. На FaceTime. На FaceTime. Ама на FaceTime не можеш преку мајка ти телефонот единствено. Па нели ќе ми купиш? Ама кога ти купам? Па нели ти рече? Ама ти реков у јули. Па не ќе идеме. Ќе мора на мајка ти телефонот. Значи се разбереме. Учењето ти е на прво место, така? Да. Се слагаш со мене? А? Учењето, да учиш во школа. Со учење се купува нов. Ти е на прво место, така? Кога ќе почнеш да учиш, после тоа ќе добиеш награда телефон, можеби и твоите ќе ти купат. Ти текнува? Сега ќе се слушаме преку на мајка ти телефонот, океј? У Германија, па кога ќе се вратиш, ќе ти купиме телефон. Може така? Не. Малци уште за телефон. Нели ти рече? Шо? Нели? Па реков 5000 лајкови, не собравме. Има во три видеа 5000 лајкови. Нема, бе. Има. Нема. Тоа е ли нареден пат, може еве рука. Нареден пат кога ќе дојдеш ти купуваме телефон. Како све. 12 мини сакаше, така тој ти беше омилен. 13 или 12 тоа е. Исто ти, 12, 13 мини. А јас си мислев Про. Сега се Па нели мини ми кажа? Па да, се замислив. Абе, нема врска, исто е, кога телефон си е телефон, само на тој Про имаш плюс една камера. И мене ми збореше он 12 мини, си ми го зборел. Добар, а тај Не, тој ти е таман за тебе. Ај да, еј да, 11-ката што имаше, нели рече? Ама го продавте. И што да ти кажам? Се јеби га. Можеш да идеш додека си у Германија, знаеш у Кале шанге да јадеш. Да. И ти купивме една тетратка за у школа кога ќе идеш. Да може да си пишуваш. Да можеш да пишуваш. Фала Богу. Мислам дека е фер. Фер. Ова е за тебе, повели. Значи ова ти е кога ќе идеш у Германија све да запишуваш. Све, окей. Све, све у тоа тефтерче. Све. Те испраќаме, значи, со тетратка да идеш да се купиш и да се образуваш. Ти се свиѓа поклонот? Може. Ти се свиѓа поклонот или Да. не? Сигурно? Да. Да видиме, фала Богу. Срце си, ја тебе многу те засагав, стварно ти кажувам. И мило ми е што ти помогнав и ти мене ми помогна за видеата. И ете да им испратиме една порака на гледачите дека со добра соработка и добра дружба све може да се постигне. Едвај чекам да се врати да снимаме повторно. Ама нема бе, чека, ма као и да се снимаме, и како он ќе се снима од Германија, брат, не ме. Сакам и од Германија пример да правиме видео. Ќе мора од кај мајка ти да ми праќаш, ама мајка ти што телефон имаш? Samsung A16. Можеш кај низ да ми праќаш? Не знам. И како ќе се слушаме, немаш телефонски број. А мајка ти кога нема да биде дома, како ќе се слушаме, брат? Што е проблемот, што он, брат, се снима на TikTok, на Instagram и нема телефон, нема како се слушаме. Да, бе, да, да. И Ајде, идеме. Ајде. Затоа тука е твојот брат Поповиќ. Види, ман. Сакаш или не кеш, ако не ќе си го земам. Не. Браво, браво. Душа моја. Ете ти телефон, бе. Може ово или не? Може. Одлично. Браво, ти се свиѓа ли? Не се надевав. Душичка, значи ете ти телефон од мене, мобиларата Смарт, значи они не контактираа за телефонов. Еве ти, да имаш телефон, плачеше за телефон. Вакви работи немаат цена. Ме разбираш, цената е тоа што ти си се среќен. Со здравје си го користиш, твори го, не е само тоа, чекај. Маска за телефонот. Маска за телефонот, држи. Да ти биде убав. И пуњач да го пуниш. Пошто како, нема. Ти еве ти ја кесичката. 0 до 100. Хвала. Ти ја земаш. Тоа е тоа. Среќен ли си сега? Да. Сега е джуджи. Иначе исклучено да знаеш, не можеш да го отвориш, мора да го, али нема врска, ќе го отвориш дома, се ќе видиш. Имаш и стакло ставено, кога ќе ти се скрши да можеш да го смениш, ако ти се скрши, са не дај Боже. Да. Ти се свиѓа? Да. Добар, а? Реално таман за тебе. И конечно, ете, ти се исполни желбата? Да. Сега ќе имаш TikTok. И Инстаграм. Браво. Сега спремен ли си за Германија? Да. Сега можеш да одиш спремен? Да. Ќе се слушаме? Да. Ќе контактираме? Да. Ќе снимаме на FaceTime? Да. Ќе ти биде ова една лекција да си секогаш добар со луѓето, затоа што само така ќе те наградуваат. Да. И за ова сега да учиш сакам, добро? Имаш телефон, све имаш. Све ќе ти пратам. Дури и тефтерче ти дадовме. И тефтерче, значи, И тефтерче гратис од нас. Таму сакам све да учиш и да запишуваш и да бидеш редовен во школа, добро? Сакум пакум. Океј. Значи, ако ми каже мајка ти дека забушаваш, дека забушаваш, ќе ти го земам телефон, добро? Имаме договор. Да. Значи, ја ве сакам, ве поддржувам, значи, сите, што не знам што да кажам, ме изненади многу добро. Тоа. Последна порака од Македонија, од Поповиќ и од Андреј и од Рамазан Кремче. Тоа е, дечки, ставете лајк, шер и сабскрајб. Ова е една порака дека треба да се помага на луѓето кои што ја заслужуваат првично помошта. С Рамазан го запознав многу ненадено во една сендвичара. Така се случи све спонтано, без план. Испадна што испадна, снимивме одлични видеа, ќе ги видите сега од крај на видеото, може да ги кликнете слободно сите видеа кои што ги снимивме. Ќе се вратиш повторно, ќе снимаме. Да. А треба да остава сабскрајб за да искочи нашата нова песма. Фала ви многу. Бидете ми поздравени и се гледаме во некое наредно видео и не заборавајте да ги правите луѓето среќни, затоа што тоа и вас ќе ве прави среќни. Андрејчо, фала ти многу што дојде со мене. Ништо не е проблем. Сега одиме да пиеме некое кафе. Обавезно. Може? Обавезно. Какво кафе пиеш ти? Ирско. А, ирско. Се гледаме, дечки, лајк, шер, сабскрајб. Пос.